Проблемот кој во изминатиот период се создаваше од дотрајната фасада на новата општинска зграда, поранешен културен домач и отпадоци, прилично им се создаваа главоболки на пазарджиите во сабота, денес конечно се реши. Малата техничка интервенција на територијалната противпожарна единица беше доволна делот од дотрајната фасада да се отстрани и со тоа да се создадат услови за нормално одвивање на саботниот пазарен ден во тој дел на градскиот пазар. Паралелно со оваа активност во последна фаза од работа и обновата на тротуарите кои исто така се наоѓаат пред влезот на општинската зграда во непосредна близина на пазарот во Делчево, со што во голема мера ќе се олесни пристапот на граѓаните како до самата општина, така и до најпосетеното место во сабота. Од градежните активности кои се дел од плановите на единицата на локалната самоуправа, ако исто така паралелно се одвиваат се и последните подготовки за асфалтирање на улиците Кирил и Методи, Никола Јонко Вапцаров и дел од улицата Светозар Марковиќ, кои до крајот на месецот според најавите ќе го добијат својот конечен изглед.